Во овој момент имаме еден сериозен, тежок за гасење пожар. Тоа е пожарот кој што од струшката депонија излезе во блиската вегетација. Истиот беше активен вчера во попладневните часови. Приквечер беше ставен под делумна контрола, за жал денес повторно и побегна на пожарникарите од контрола. Моментално е разгорен и кон него ќе упатиме набргу два ер трактори на Дирекцијата за заштита и спасување. Ние сме подготвени како влада, сите ресурси кои што ги поседува државата се ставени во функција, но доколку дојде до поголем број на пожари, се разбира дека овие ресурси нема да бидат доволни, но со надчовечки напори и на пилотите, на возачите на противпожарните возила, на пожарникарите, на сите останати кои што учествуваат во гаснењето на пожарите, ќе дадеме сѐ од себе пожарите час поскоро да бидат ставени под контрола. Но ја користам оваа прилика уште еднашка да упатам апел до граѓаните, состојбата е алармантна, да не дозволиме да се појават страшни пожари,